По гласините меѓу граѓаните дека во поедини аптеки и други трговски дуќани се продаваат заштитни маски за лице по цена од 30 и 50 денари за парче, екипа на телевизија Кочани посети неколку за да се увери дали е така или не. Нормално не можевме проверката да ја снимаме со камера, бидејќи пред неа на прашањето дали имаат маски, продавачите редовно одговараа негативно. Од неколкуте аптеки во централното градско подрачје, конечно во една ни одговорија дека имаат. За четири маски сопственикот ни побара 200 денари или 50 денари за една, без при тоа да издаде фискална сметка. Истите маски пред кризата со коронавирусот овде и во другите аптеки се продаваат по цена од 3 денари. Дознаваме дека еден локален бизнисмен, продавајќи им на граѓаните голема трговска итрина, наводно ги испразнил аптеките со маски кои се продавале по символични цени и сега ги продава 1000-процентно поскапи. За жал, во услови на вонредна состојба во градот и државата, тоа никој ниту го забележува, ниту реагира. Дури ни најповиканите кои се задолжени да ја менаџираат кризата. Освен тоа, сите како да забораваат на солидарноста во вакви тешки моменти, па единствена цел им е профитот по секоја цена, макар и на маката на другите.